земји кои ги имаат забрането социјалните мрежи. Социјалните мрежи се нешто без што модерниот живот не би можеле да го замислиме, но постојат држави чии што жители живеат без тоа. Социјалните мрежи се место каде слободата на говорот тешко може да се контролира, па затоа дел од државите прибегнуваат кон нивна целосна забрана. Така го држат населението во темнина од случувањата однадвор, а воедно спречуваат секакви критики на сметка на власта. Да почнеме со Северна Кореја. Таму не само што е забранет пристапот до социјални мрежи, туку никој нема пристап до интернет. Само мал дел од населението има пристап до ограничен број државни сајтови и тоа е се. Следува Кина. Таму се блокирани голем дел од социјалните мрежи, меѓу кои Facebook, Google, Twitter, Instagram, Snapchat, Yahoo и YouTube. Тоа не значи дека Кинезите немаат пристап до социјални мрежи. Имаат свои социјални мрежи што може да ги користат, но често се затворени за луѓе однадвор. Дури и TikTok, која е во сопственост на кинеска компанија, не изгледа како што ја знаеме ние. Се нарекува Douyin и прикажува многу поразлична содржина од она што ние ја гледаме. Facebook, Twitter, Instagram, HBO и Netflix се забранети во Иран. Тоа е третата најцензурирана земја кога станува збор за социјалните медиуми. Следува Виетнам, каде Facebook и Instagram исто така се блокирани. Овие социјални мрежи, но и многу други, се блокирани и во Русија, особено по нивната инвазија врз Украина. Им преостанува нивната ВКонтакте, која е многу слична на Facebook. Facebook, Instagram и Twitter се меѓу најцензурираните социјални мрежи.